почитувани. Дали Сокол работел по насока на СДС, па затоа молчи Филипче и не смее да се огради? Се плаши ли СДС и Венко Филипче од Филип Андонов Сокол и тоа што тој може да каже пред органите на прогонот? Молчат ли СДС и Венко Филипче за криминалот на Сокол, затоа што знаеле како партија и затоа што и сами му давале насоки кого да пушти од затвор и кои привилегии да ги уживаат на слобода, наместо да лежи во келија? Дали молкот во СДС е всушност страв што сѐ може да каже Сокол? И дали затоа судството под контрола на СДС грчевито се бореше Сокол да не добие притвор, туку да се брани од слобода? Што знае Сокол, што СДС и Филипче толку ги плаши? Чии насоки спроведувал Сокол кога шетал криминалци низ Скопје наместо да ги затвори во келија? СДС да излезе и да каже или да се огради од Сокол веднаш.